Во рамките на локалните младински иницијативи кои функционираат во Штипе и дебатерскиот клуб Актив, кој што се занимава со промоција и унапредување на неформалното образование. Дебатерскиот клуб Актив е дел од Младинскиот образовен форум, кој представува невладина, непартиска и непрофитна организација и е дел од нејзината дебатна програма. Вакви проекти и програми на младите им нудат можност да се изразуваат и делуваат во општеството и опкружувањето во кое живеат. Локалната младинска иницијатива Дебатерскиот клуб Актив функционира од 2007 година како еден од центрите на Младинскиот образовен форум од вкупно 13 воспоставени. Во почетокот овој клуб броел само 3 членови кои благодарение на својот труд и ангажман постигнале врвни резултати и успеале да го прошират членството. Денес клубот брои многу членови и секоја година бројката на дебатери расте. Во склопот активности кои се спроведуваат во програмата на Дебатерскиот клуб се едукација на младите со примена на алтернативни интерактивни методи и поттикнување на критичкото мислење, со акцент на организирање дебати и обуки на млади дебатери. Со тоа младите кои членуваат во овој клуб добиваат шанса да работат во тимови, да развијат реторски вештини за аргументирано презентирање ставови. Младите во дебатерскиот клуб најмногу го изучуваат и го практикуваат дебатерскиот формат Карл Попер, кој има надпреварувачки карактер. Тој е наменет за средношколци, а се состои од формирање на 2 тима со по 3 члена, од кои што едниот тим афирмира дадена теза, а другиот ја негира. Најчесто овој формат има теза на вредности или теза на политики, а во поново време се позастапен и отворениот Карл Попер дебатен формат. Овој формат е доста актуелен во светот и постојат многу турнири на кои што учество имаат земено и дебатерите од овој клуб. Постоењето на ваков клуб во Штип возможува младите да стекнат нови пријателства и познанства, а со тоа да ги прошират и развијат своите идеи и ставови. Оваа локална младинска иницијатива ги промовира концептите на правда и еднаквост, владење на правото и основните демократски постулати и принципи. Зошто се зачленивте во дебатерскиот клуб? Па се зачленив со цел да си подобрам моите ораторски способности. Единствена цел може да се каже да се победи тремата при јавно говорење и веќе со ова членство веќе се постигна, веќе не ја чувствувам тремата која би можел да зборувам и пред повеќе лица на говорница. Зошто се зачленили во дебатерскиот клуб? Па јас се зачленив во дебатерскиот клуб како најпрво да ја пробијам тремата и да се здобијам со ораторски способности. Главно не поради тоа затоа што сум имал трема пред професорите, меѓутоа трема сум имал ако зборувам на некој, например, некој јавно говорништво или пред телевизија и ова многу може да ми помогне за да ја отстранам таа трема за зборување пред камера и да добијам со многу ораторски способности во јавното говорништво. Какви знаења и вештини стекнавте со зачленување во дебатерскиот клуб? Со зачленување во дебатерскиот клуб јас научив како да ја победам тремата при јавно говорење. Исто така си ги подобрив моите ораторски вештини. Дали би препорачала на младите да зачленат во дебатерскиот клуб и зошто? Секако би им препорачала на младите да се зачленат во овој клуб, затоа што ова им нуди да прераснат во едни активни личности кои што ќе можат понатаму да ги користат многуте бенефити кои што ги нуди таа дебатна обука. Што се случува по состаноците, дали членовите се дружат по завршените состаноци? Значи, нашата дружба не завршува само во дебатерскиот клуб, туку продолжува. Најчесто се собираме на некои неформални состаноци, например на кафе или слично, и разговараме на различни теми, не само за дебата. Всушност, ние сме и пријатели надвор од дебатерскиот клуб.